Поставувањето на граници е важна вештина, тоа помага да се води живот во согласност со себе, да се ограничат напрегнатостите, да се градат врски кои ни служат, да генерираат резултати и да водат живот полн со значење. Поставувањето на граници започнува од внатре, информацијата во форма на емоции, мисли, чувства, потреби, ако се толкуваат од внатре, можат да служат како фундамент за екстернизација на поставувањето на граници во врските со себе, во врските, во групата и во светот. Самосознанието е тогаш основата за поставување на граници во различни ситуации. Вежбите што ги представуваме подолу вклучуваат различни аспекти на поставување на граници и покануваат да се учат во форма на групни работилници. Вежба. Препирање провери што ќе се случи ако. Лицата стојат едно спроти друго во парови, се договараат кое лице А и кое лице Б, ги подигаат дланките на висина на лицето и взаемно ги опираат дланките на дланките стоеки едно спроти друго, се допираат со дланките лицето А има за задача да притиска на дланките на лице Б, лицето Б има за задача да реагира во согласност со себе, да одговори со притисок, да се повлече, да противстои, да менува својата реакција во зависност од тоа како ја разбира ситуацијата. Потоа се менуваат улогите во парот. Лице бе тоа што притиска, потоа поканете ја групата да анализира, да го наблюдува тоа што се случи. Истражувајте ја реакцијата на притисокот, најчесто е противот, кој призовува повеќе притисок. Истражувајте ги тие врски во кои не се случи противоставување. Оној што притиска ја преминува границата на оној што се притиска. Истражувајте ја ситуацијата во која двете страни повеќе притискаа и ниту една не отстапи. Конфликт. Погледнете ги емоциите и мислите што се јавија во текот на оваа задача. Забележете ги реакциите што сакавте да ги предприемете, но се откажавте од нив поради некои причини. Варијанта. Вратете се на вежбата и сега нека лицето што се притиска јасно, но спокојно рече доволно, припирајќи само минимален противот, што ќе биде реакцијата на оној што притиска. Обсервирајте го тоа варијантав, направете уште еден таков експеримент, така што лицето што се притиска без предупредување ќе го отстрани секој свој противот, брзо ќе ги отстрани рацете и ќе се отстрани настрана. Што ќе се случи со оној што притиска, како ќе се почувства оној што се отстрани, како ќе се смени. Енергијата на оваа интеракција, што ќе се случи со притискот, извлечете заклучоци за оптималниот начин на влијание на оној што се притиска во оваа вежба, како да поставите граница на притискот. Дали притискот раѓа притисок? Дали одстапувањето од полето исто така е сигнализирање на границата? Забележете што се случува со лицето што притиска кога престанувате да се противствувате, борите и кога тој губи основа во вашето противстаство, што предизвика притискот да исчезне. Забележете како ќе се промени вашиот живот, ако почнете да поставувате граници наместо да бегате или да влегувате во конфликт. Вежба. Сладки. Вежбата овозможува да се наблюдува процесот на поставување граници во себе. Во внатрешниот диалог дава можност да се забележи внатрешниот диалог во кој се појавуваат гласови кои се залагаат за поставување на граница и такви кои ја дозволуваат да биде премината од другите, како и оние кои го поддржуваат тоа. Мамат со уживање или припаѓање на работната сала донесуваме разни видови сладки, бомбони, овошје, ореви и семиња, може да бидат во садови, на тањири и т.н. Може да бидат доставени од водителот или да бидат донесени од учесниците. Групата седи во круг, доста близко еден до друг. Прва варијанта, две лица имаат за задача да ги почестат учесниците со сладките. Втора варијанта, садовите со сладки се вртеат слободно во круг помеѓу учесниците. Во секој од варијантите го правиме ова што е можно подолго. Не подлежиме на нагоно да ја прекинеме вежбата поради минување на времето или прашање од учесниците. Задачата на водителот е да го одржи процесот на доставување на сладките. Оставаме простор за избор на луѓето. Чекаме да се случи учесниците да почнат да си одбијаат сладките, чувствувајќи се преситени, преоптоварени, контактирајќи со својата граница во прифаќањето на она што е добро. Покануваме ја групата на анализа. Дали и кога учесниците престанаа да се почестуваат, зошто не престануваа да земаат сладки, како влијаеше на нив тоа што другите се уште земаа, што со оние кои не престанаа, зошто се уште земавте, дали ви беше доволно, кои убедувања стоја за тоа да не одбијат, да не ги бараат своите граници во прифаќање што предизвика некои учесници да престанат да земаат повеќе сладки, кои си постави граница за земање и преоптоварување на своето тело со конзумирање на шеќер.
Вежба. Близина и расстојание. Оваа вежба ја покажува процесот на поставување граници, регулирање на расстојанието во кое се наоѓаме со различни лица во групата, како и нивот на сегашните вештини во оваа област. Доброволецот седи на избраното место во салата и се обкружува со коноп на знак на своите граници, може да додаде некои посебни ознаки, например, цртежи на листови хартија околу својот простор, например, цртеж на куче, врата, клуч по своје усмотрение, останатите лица во групата создаваат линија, стоеки рамо до рамо. Така што доброволецот кој се наоѓа во својата област може само да седи во кругот на конопот што ги означува неговите граници и да ги види сите останати лица на слично расстојание од него. Доброволецот по име повикува следните лица поблиску едно по едно, секој од нив го води кон себе со инструкции тип блиску, подалеку стоп, подојди, оди, доста е, на соодветен темп за него. Доброволецот може да се предомисли, да ги приближи другите поблиску и подалеку, да ги постави до и зад него, ако сака, тоа е негов избор. Може и да не покани некого воопшто, или поблиску од на почетокот на вежбата, ако големината на групата овозможува. Би било добро да го спроведе ова действие со сите, може и само со избрани лица, треба да се наблюдува самото себе и своите чувства со посебна внимателност. Ова е главниот показател за доброволецот и лицето што се приближува. Секаква внатрешна неудобност е знак дека лицето се приближи премногу, станува збор за препознавање на оваа готовност за контакт или потребата за поставување граница во себе. Доброволецот може да каже дека се чувствува подобро или полошо со оваа близина пред да одлучи дека лицето може да се приближи поблиску или подалеку, може и да вебализира емоции, чувства и мисли поврзани со приближувањето на оваа особа. Лицето што се приближува исто така може да одлучи колку блиску сака да се приближи и да го открие ова на поканувачот. Лицето што се приближува може да откаже да ги изврши инструкциите на поканувачот. Не може да откаже да ги прифати границите на доброволецот по извршување на серија вакви искуства. Групата седи во круг и ја анализира процесот на поставување граници, како се чувствувавте кога лицата ви се приближуваа. Дали поканувањето и оддалечувањето на лицата беше лесно, како е кога некој се приближи премногу, што треба да се направи, од каде можеме да знаеме дека можеме да се приближиме поблиску? Како е во животот кога некому му дозволиме да се приближи премногу? Како е кога не обидеме да го поканиме некого поблиску кога сакаме? Пошто можеме да го препознаеме оптималното расстојание во врската? Како да ја регулирате близината расстојанието во врската? Што одлучувам да правам повеќе, а што помалку? Вежба, блискавица и расстојание. Оваа вежба го покажува процесот на поставување на граници, регулирање на расстојанието во кое се наоѓаме со различни луѓе во групата и нивото на постоечките вештини во оваа област. Доброволецот седи на избрано место во собата и се обкружува со коноп на знак на своите граници, може да додаде некои посебни ознаки, например, цртежи на листови хартија околу својот простор, например, цртеж на куче, врата, клуч по своје усмотрение. Останатите луѓе во групата создаваат линија стоеки рамо до рамо, така што доброволецот во својот простор може да седи само во кругот на конопот што ги означува неговите граници и да ги види сите останати луѓе на слично расстојание од него. Доброволецот по име повикува еден по еден поблиску, секој од нив го води кон него со инструкции како поблиску далечината стоп. Пристапи, замини, доволно е, во соодветна брзина за него, доброволецот може да го менува своето мислење, да ги приближи другите поблиску и подалеку од себе, да ги постави покрај и зад себе ако сака, тоа е негов избор. Може и да не повика некого воопшто или поблиску од вежбата на почетокот. Ако бројот на групата го овозможува, би било добро да го спроведе оваа акција со сите, може и само со избрани луѓе, треба да ги наблюдувате себе си и своите чувства со посебно внимание. Тоа е главниот показател за доброволецот и личноста што пристапува било каков внатрешен дискомфорт е знак дека личноста пристапила премногу блиску стекнувањето на свесност за оваа спремност за контакт или потреба за поставување граница. Доброволецот може да каже дека се чувствува подобро или полошо со оваа блискавица пред да одлучи дека личноста може да се приближи или да се отстапи, може и да ги вокализира емоциите, чувствата и мислите поврзани со приближувањето на оваа личност.
приближувачката личност исто така може да одлучи колку блиску сака да се приближи и да го открие ова на оној што го повикува, приближувачката личност може да откаже да изврши упатство на оној што го повикува. Не може да откаже да ги прифати границите на доброволецот по извршувањето на низа такви искуства. Групата седи во круг и го анализира процесот на поставување граници како се чувствувавте кога луѓето се приближуваа до вас, дали беше лесно да ги повикате и оддалечите луѓето како е кога некој се приближува премногу, што треба да се направи откуда знаеме дека можеме да се приближиме поблиску. Како е во животот кога дозволуваме на некој да се приближи премногу? Како е кога не обидуваме да го повикаме некој поблиску кога сакаме? Пошто знаеме оптималното растојание во врска? Како да го регулирате растојанието близина во врска? Што одлучив да правам повеќе, а што помалку? Вежба. Вртечки круг. Оваа вежба илустрира способноста за самостојност, избивање од групата, додека другите ги исполнуваат истите задачи, учесниците се вртат што е можно побрзо низ собата, маршевски чекор дури и трчање. Луѓето може да имаат различни темпо, но сите мора да се движат брзо низ собата. Задачата е дефинирана како вртечки круг на сите луѓе. Неговиот услов е дека сите се движат на ист начин, водителот поддржува учесниците во движење, потикнувајќи ги да не престанат иако минува време. Охрабрувајќи за понатамошни напори, за зголемување на напорите, поминување на значително време, како например 5 минути, го користи подтикувањето како убедување од типот другите исто така го прават. Ова е најдоброто за вас, ова ви служи, движењето е здравје, параоксално провоцирачки за одбивање, водителот генерира ова напон на прв поглед само ги охрабрува учесниците така исто повикува на самонаблюдување на своите чувства и потреби доколку лицата стануваат и се успоруваат, избиваат од групата. Водителот не треба да забележува ова и да им дозволи ваква акција по забележување на значителни знаци на измореност. Го стопираме кругот и повикуваме на одмор на седење, гледаме да не биде расипување. Работиме за да не се случи, не правиме пауза, не се согласуваме за неформални разговори, кругот седнува да го урамни дишањето. Останувајќи во контакт со искуството, покануваме групата на анализа на настаните. Како ви беше да се движите? Што ве држеше во движење? Какви мисли и емоции имавте? Какви потреби се открија во вас? Кој од вас си дозволи да престане со движење? Кој од вас кружеше до крај? Како би било да се застанете? Каква корист има оние кои се застанале или успориле? Што ви причини да влечете толку долго? Од што откажавте кога се согласивте да кружите како останатите? Како влијанието имаше групата? Како влијанието врз вас го имаше водењето, подтикувањето? Како е да се постави граница, да стоите зад себе и да се противставите на општо прифатениот стандард? Кои се опасностите поврзани со такво однесување?